нашиот труд во Македонија доби еден свој спецификум, еден уникум кој што по многу нешта не е на нивото на она што се нарекува европски стандард, стандард, да речеме, во Соединетите Американски Држави или во други економии, кои што трудот, работните односи ги не само уредуваат, туку ги практикуваат на еден поинаков начин. Сега, еве, гледате, актуелна е и темата со минималната плата. Многумина зборуваат социјалните партнери околу тоа како минималната плата да се дојде до една оптимална вредност, висина и така натаму. Меѓутоа, тоа што се можеби испушта, заборава или што во овој случај се пренагласува со минималната плата неосновано, а не се зема во предвид нешто друго, а тоа е дека во суштина ние треба да зборуваме за раст на економијата и за раст на просечната плата, за раст генерално на платите, не само на една компонента од просторот наречен плата, тоа е минималната плата, која што всушност претставува само минимален социјален стандард, односно нешто под кое нити Не смее да се оди. Нити, така е, нити бизнис секторот, нити јавниот сектор не може да оди, односно не може под тој износ да се исплаќаат плати на работниците во државата. И сега, ако главна и основна тема во Македонија е минималната плата, тогаш и тоа говори нешто. Или имаме сериозен проблем во однос на платите во Македонија, односно вработените најголем дел земаат минимални плати во државата, или има некоја друга приказна која што можеби не се гледа на површината.